Висар Ганију и Адриан Мучо од УИ, Беким Сали од коалицијата Алијанса Алтернатива, се имињата кои кружат во јавноста како потенцијални кандидати за градоначалник на Обштина Чаир за следните локални избори. Сегашниот градоначалник Висар Ганију и покрај желбата да се кандидира, вели дека последниот збор ќе го има неговата партија. Куптоот ќе дешира име ошт порту кандидуар, пор ату до двендосен до тот органот е партиз да фјале фуни до тјета да е кретари тон. Пор без они че кто моменте нук ја ми преокупум ме, до тот ме кандидатурен, по ја ми преокупум проектот од цилат ја на важдим си ти реализојм, ти финализојм дhe проектот од цилат тот пошкалче технике, документационе дhe шум сен дhe тjera дhe тот дошта пак ме вонес кан филу, по да тој ја процес дhe тот пор реализу. Го прашав ме директорот на јавното предпријатие Паркови и Зеленило, Адриан Муча, дали тој претендира да биде можен кандидат за прв човек на Чаир. Sincerisht, asë që kemi bisedur, asë që kemi duke pun, nuk jemi asë unë asë rëdhëvisari të cilë të vendosemi për kush dhe të mandat për këtë komunë, apo të kush tjetër, atë punë e vendos kryesia e bashkimit demokratik për integrim në krye me kryetarin Ali Ahmet. Беким Сали од Алтернатива не ја отфрлува, ниту ја потврдува неговата кандидатура за оваа функција. За ТВ-21 вели дека се уште не може да се зборува за конкретни имиња, додека нема одлука од коалицијата. Но неговото име беше спомнато во Клик Плус од Скендере Джепи Зейди. Не се, джат марвеше се да кеми ме Алиансен, дале мереме веќе Чаирит и такое Алтернативас, а треба ме биндур че емри прзедур да е тај, дот од кретари актуали Дегас Беким Сали. На последните локални избори, одржани во 2017 година, дуи со кандидатот Висар Ганију, освои 11.841 гласови, односно 1653 повеќе гласови од тогашниот кандидат на Движењето Беса, Зекирија Ибрахими. Инаку на прашањето за тоа дали ги реализирал дадените ветувања пред да стане градоначалник, Ганију рече дека останали уште 10% од нереализираните проекти. Проектите кои не се реализирани од договор се катните гаражи, базенот, детска клиника, кружниот тек на булеварот Светан Димов, енергетска ефикасност на стамбените објекти.